После престижниот EQS, германскиот бренд ја продолжи електрификацијата на AMG со помалиот EQE. Електричниот пандан на Е-класата, претставен есенва на салонот на автомобилите во Минхен, доби две потентни изведби, и двете со погон на сите четири тркала. Според вообичаената AMG номенклатура се означени со бројките 43 и 53, при што првата значи дека има 476, а втората 626 коњски сили. Ако пак некому ова му е малку, на располагање е Dynamic Plus пакетот со кој електричната коњица на AMG EQE 53 нараснува на 687 грла. Кога ќе тргнат во галоп, тие ќе го дотераат до првите 100 километри на час за 3,3 секунди и нема да запрат сѐ до максималните 240. За задоволството при тоа да биде комплетно се грижи специјалниот аудио систем кој генерира два типа на звук со кои се комплетира чувството во возењето. Батериите со капацитет од 90,6 киловат часа се доволни за околу 500 километри автономија, после што од полнач од 170 киловати за 15 минути ќе извлечат доволно струја за поминување 180 километри. Како што доликува, сѐ друго на Mercedes AMG EQE е филигрански обработено. Ослонувањето може да биде адаптибилно воздушно, а на тркалата се поставени специјални Michelin Pilot Sport EVA пневматици наменети за перформансни електрични возила. Заради подобри маневрски способности, овозможено е управувањето и на задните тркала. Внатрешноста е хипермодерна, а надворешниот дизајн скоро по ништо не се разликува од стандардните изведби. Кога ќе пристигне во продажните салони и по која цена останува мистерија.